Белешки за дневните настани на Крсте Петков Мисирков. 9. јули 1913 година. Поразот, поделбата и уништувањето на Бугарија од руската дипломатија може да се објаснат како уништување на влијанието на Австрија на Балканот и воспоставување таму, вклучително со Романија, на руското влијание, протекторат. Поразот на Бугарија е пораз на австрискиот опорен пункт. По победата на австриските опорни пунктови треба да се очекува руско-австриски двобој, веќе не за влијанието на Балканот, туку за влијанието во Европа. По воспоставувањето на рускиот протекторат на Балканот преку трупот на Бугарија, треба да се очекува војна за руски протекторат на сите словенски области на Австро-Унгарија, што ќе значи триумф на руското словенофилство со слевање на словенските потоци во Руското море. Но нели триумфот на последниот принцип би значил триумф на Русија над Европа. И затоа Австро-Унгарија во својата борба со Русија би ги бранела и сега ги брани не само своите, туку и општо европските принципи. Бугарија како приврзаничка на Австро-Унгарија исто така е представничка на западноевропскиот принцип на национални држави со зачувување на политичка рамнотежа меѓу европските држави. Ако среќата на словенството се состои во воспоставување на рускиот империализам не само на Балканскиот полуостров, туку и во Средна Европа, тогаш Русија е предавник на бугарскиот идеал. Но, нели идеалот за слевање на потоците не е словенски, туку чисто руски идеал, со кој не може да се согласат другите словени. Второ, руското старателство врз сето словенство се заканува да доведе до уништување на словенската култура и робство на словените од страна на русите. Ако руското уредување било пренесено во Чешка, тешко дека чесите ќе се израдуваа поради промената на владењето на германците со владење на русите. А поделбата на Полска, а особено на Бугарија, која настрада без секаква своја вина, само затоа што се стремеше кон полна политичка слобода и кон политичко обединување на бугарскиот народ, се најдобра илустрација на оној убав живот што им го подготвуваат на словенските народи руските словенофили. Исто така е интересно што ќе кажат Италија, Франција, Германија и Англија, кога голема Русија, која сега има 175 милиони жители, ќе го утврди своето влијание на целиот Балкански полуостров, на Северна Персија, Монголија, Ерменија, протоците Босфор и Дарданели и на словенските области во Австрија. Поразот на Австрија би бил пораз не само на целото западно и јужно словенство, туку и пораз на Западна Европа. Триумфот на Русија би значила победа на помалку културниот исток над покултурниот запад. Впрочем, таквата победа би била привремена, бидејќи ширењето на Русија кон запад внатре во земјата би го зголемило бројот на незадоволните од руското внатрешно уредување и вештачката творба би се распукала по сите шавови. Додека поразот на Русија би значил не само ослободување на Западна Европа и на јужното и западното словенство од идеалите на грофот Бобрински, за општословенско царство со сите негови убавини во вид на рускиот национализам и современото руско политичко уредување, туку би се ослободил и рускиот народ од лошите услови на неговото политичко живење. Поделбата на Бугарија представува жртва на бугарскиот народ за интересите на словенството и западноевропската култура. Во среден век Бугарија ја штитеше Западна Европа од нападите на источните народи. Во 20 век бугарскиот народ исто така застана на страната на политичките принципи на Западна Европа против стремежите на источната голема држава за утврдување на светска монархија, во која би била погребана западната цивилизација. Државите на Тројниот сојуз ја сваќаат улогата на Бугарија и правилно ја оценија низината вредност. Дали ќе успеат да ги заштитат низините интереси, ќе се покаже во блиска иднина. Англија изгледа исто така не се радува многу поради поделбата на Бугарија. Најнеразумен е односот на републиканска Франција, која со својот капитал и политичката поддршка го поддржува неконтролираното владење на источниот царизам над Европа. Го читав Јужни крај и глас Москви од 6 јули. Во содржината на Харковскиот вестник на Балканите само ужаси. Средба на Пашич со Венизелос, победи на грците, барање на бугарите, судир на романските и бугарските војски, подготвеност на царот Фердинанд да ги почне мировните преговори, движење на турските војски кон Адрианопол, Бугарија пред катастрофа,
изгорување на Бугарија од нејзините монитори и канонерки, испраќање на меѓународна ескадра, мировната конференција ќе се одржи во Берлин, предлогот на Франција, формирање нов кабинет во Бугарија, романската нота до државите, телеграма на царот Фердинанд и писмо на кралицата Елеонора до романскиот крал, одговор на романскиот крал, решение и предлог на Австрија, движењето на турските војски е запрено, инцидент во Бугарскиот совет на министрите, петиција на бугарската нација до Русија со молба за заштита. Никаква воведна статија посветена на балканските настани и фала му на Бога, бидејќи воведната статија на Голос Москви од 6.7. на Балканите предизвика кај мене само желба да испратам до редакцијата на овој весник поштенска картичка со следнава содржина. Читајќи ги редакциските статии во вашиот весник посветени на балканските настани, кои содржат мислења и совети до Бугарија, јас не можам да не викнам: Господи, прости им зашто не знаат што пишуваат и што зборуваат. Воопшто, руските весници во своите мислења за надворешната политика и во оцената на политичкиот момент се зачудувачки наивни и многу често сосема конфузни. Денешните вести од 6.7. општо земено се утешни. Русија како да спроведе мобилизација на романската граница. Тутрокан, Добрич, Балкич. Бугарската армија е сконцентрирана на линијата Ќустендил, Крива Паланка, Дупница и има два одреда по должината на старата српско-бугарска граница. Армијата е жедна за борба, протестира поради одложувањето на генералната битка која изгледа предстои во најблиска иднина. За автономијата на Македонија се зборува не само во Петербург, туку и во Виена, Лондон, во Берлин. По се изгледа доаѓа до размена на мислења за тоа прашање. Дај Боже да не се оправда мојот песимизам и разочараноста од словенската мисија на Русија и да се оствари мојот идеал што го изнесов во моето последно писмо извештај до министерот за надворешни работи. Ја приложувам овде содржината на споменатата белешка извештај, испратена од Ахтрика со препорачано писмо на 30. јуни 1913 година, број 174. До неговото високопревосходство, господин министер за надворешни работи, од Крсте Петков Мисирков, родум од Македонија. Белешка. Сегашната војна меѓу Бугарија од една страна и Србија, Грција и Црна Гора од друга е особено поучна за оние што во политиката, занесувајќи се со идеализам, не сакаат да водат сметка за грубата реалност. А наивни идеалисти што пожнееа богати плодови на својата кратковидо се покажаа руската дипломатија и бугарскиот народ, кои дозволија да се занесат со надежда дека е можна и корисна словенска солидарност и совпаѓање на словенските интереси. Ние, македонските бугари, не му веруваме многу на звучниот збор општословенски интереси и дури и го мразевме тој збор, бидејќи на него беа основани плановите на Србија да не пороби, со благонаклонетата помош на словенска Русија, која заборавајќи ги сопствените интереси, подготвена е да им помогне на сите словени, наивно верувајќи им на сите. Испадна дека сме во право. На 25. октомври 1912 година, тоа е само по 20 дена од почетокот на војната со Турција, му испратив на вашето високопреводство белешка во која укажував на можноста за крупни несогласици меѓу Србија и Бугарија заради поделбата на Македонија и предлагав да се реализира идејата за автономна Македонија. Иста таква белешка јас тогаш му испратив и на бугарскиот министер за надворешни работи. На 4. ноември истата година веќе бев во Софија во својство на кореспондент за Голос Москви. Како македонец, руски државјанин што службува во руска установа, јас му се представив на господинот руски представник во Софија и во разговорот му укажав на неминовноста од српско-бугарски караници заради Македонија и како доказ му ја дадов да ја прочита телеграмата со српското официјално соопштение за заземањето на градот Прилеп од српските војски. Господин Неклюдов се трудеше да ме смири и почна да ги развива своите фантастични мечти за цврстината, долговечноста и ползата за Русија и за словенството на Српско-бугарскиот сојуз. Се разбира дека мене, како македонец, што во своите надежи се изгорува не само од млекото, туку и од ладната вода, идеализмот на господин Неклюдов не можеше да ме разубеди. Јас и понатаму останав да не верувам во искреноста на србите. Кога го посетив господин Пешев за да добијам дозвола да го посетам поиштето,
почнав да разговарам со него за судбината на Македонија, за неопходноста да и се даде автономија, бидејќи поради неа предстојат караници меѓу сојузниците. Господин Гешев, слично како и господин Неклюдов, ја истакна коректноста на србите и изрази надеж за сачувување на српско-бугарскиот сојуз, макар што рече дека главното, истерувањето на турците од Европа веќе е направено, а во случај на несогласувања, ќе и дадеме на Македонија автономија. Уште понаивна беше бугарската јавност, која не допушташе ни мисла не само за предавството на србите, туку и за автономија на Македонија, искрено верувајќи во цврстината и спасителноста на бугарско-српскиот сојуз. На 6 декември 1912 година јас веќе бев во Солун. Уште 2 недели пред тоа во Лозенград слушнав за незадоволството на бугарите од грците. А во Солун дознав за насилствата на србите врз бугарите во областа на Македонија што ги окупирале, за мерките што ги презеле да останат во Македонија и за преговорите меѓу грците и србите за склучување сојуз против бугарите, кон кој сојуз се правеле обиди да се привлече и Романија. Кога се вратив преку Скопје во Софија во половината на декември истата година, јас повторно отидов кај господин Неклюдов и врз база на моите наблюдувања во текот на патувањето изразив жалење поради неоснованоста на надежите на господин руски представник на Српско-бугарскиот сојуз, кој, ако не се распадне пред поделбата на освоените територии меѓу сојузниците, тој неминовно ќе се распадне потоа, затоа што македонските бугари никогаш нема да им простат на србите за зверствата што ги извршиле во Македонија. Господин Неклюдов изрази жалење поради перспективата за распаѓање на сојузот, но изјави дека Велес, Прилеп, Охрид и Битола ќе бидат бугарски и дека Русија, која го сосаде овој сојуз, нема да дозволи тој да се распадне. За жал, и тука се покажа дека јас бев поблиску до реалноста отколку рускиот представник во Софија. Барањето на србите на српско-албанската граница и мотивацијата на тоа барање, говорот на господин Пашич во собранието за српската политика, говорите на представниците на опозицијата за руската арбитража, дејноста на српските гости во Петербург, професор Р. Кошутич и поранешниот министер Генчич и на крај манифестот на кралот Петар со објавувањето војна на Бугарија јасно покажаа како го сваќаат србите словенското братство. Цинизмот на манифестот на кралот Петар и неговото подбивање со словенската идеја го надминаа цинизмот на господин Пашич. Според српските декларации и манифести, бугарите одат против словенските интереси, иако Србија прва ги наруши обврските што ги презеде од сојузниот договор и ја изневери не само Бугарија, туку и словенството. Србија склучи со Грција и со Романија срамен договор за слом на словенска Бугарија. Србија ја придобива против Бугарија и Турција. Склучувајќи сојуз со несловенските држави насочени против словенска Бугарија, Србија изјавува дека таа действува во име на словенските интереси. Благодарение на словенството, Бугарија од сите страни е окружена со круг од непријатели кои или водат со неа војна, или се готови да ги почнат војните дејства. Во критична положба се најде истата таа Бугарија, која беше вратена во живот со крвта на руските војници што ги оставија своите животи на бугарските полиња. И Русија го дозволи тоа. Русија дозволи беззначајната и лажлива Србија да им направи поголемо зло на словенството и на Русија отколку Берлинскиот конгрес. Впрочем, поведението на Србија и нејзиното погано дело се буен плод на непостојноста на руската балканска политика и нејзиното отстапување од старите традиции од времето на императорката Екатерина Велика и царот Ослободител. Русија во последно време почна да се плаши од создавањето една силна држава на Балканот, каква што имала шанси да биде ослободената од Русија Бугарија. Русија пред силна Бугарија го предпочита вештачкиот и шарен Балкански сојуз, дури и не застана пред жртвувањето на словенските македонски бугари во корист на грците. Србите, грците и романците ја искористија грешката на Русија, докажувајќи дека отстапувањето на Русија на патот што и го одреди историјата е грешка што тешко ќе се исправи. Така, војната меѓу поранешните балкански сојузници е не само срамна братоубиствена касапница, туку и сериозна политичка лекција за занесените идеалисти. Таа треба пред се отрезнувачки да действува на руската дипломатија
која не можеше навреме да свати дека силна Бугарија им е потребна не само на бугарите и на царот Фердинанд, туку и на Русија. Зошто и е потребна на Русија силна, но крајно подмолна Србија? За борбата со Австрија? Но каде е гаранцијата дека Србија во иднина ќе се стреми кон борба со Австрија, а не кон борба со Бугарија заради хегемонија на Балканот? И дали е корисно на Русија ривалството на Србија и Бугарија во иднина? Што и гарантира на Русија дека Србија нема да ја изневери со исто толку лесно срце како што ја изневери Бугарија? Меѓутоа, слаба Србија, наместо ривалство со Бугарија, би била принудена да бара покровителство на Бугарија против Австрија, а Српско-бугарскиот сојуз што би почивал на таква основа не само што ќе ги спаси балканските словени од зависноста од Грција, Романија и Австрија, туку ќе ја спаси и Русија од постојаните грижи за смирување на расправиите меѓу Србија и Бугарија. Русија уште може да ја исправи својата грешка која нејзе и наштети не помалку отколку на Бугарија. Русија, ако не може да инсистира на прецизно исполнување од двете сојузнички на Српско-бугарскиот договор од 1912 година, таа може да инсистира на формирање Македонско кнежевство, сосема независно од другите балкански држави. Македонската држава треба да ја опфаќа сета спорна територија меѓу Струма, Шар-планина, Охридското езеро и Егејското море. Само на тој начин Русија ќе ги заштити своите интереси на Балканот, кои целосно се совпаѓаат со интересите на оние словени, значи древен јазик, православниот руски народ и ден денес ги вознесува своите молитви на олтарот на Севишниот. Автономна Македонија од гледна точка на руските интереси е подобра од поделбата на Македонија меѓу поранешните сојузници. Таа не го зголемува и без тоа големото политичко шаренило на Балканскиот полуостров. Напротив, автономијата не само што ќе го зачува националниот карактер на сите македонски бугари, спасувајќи ги од српските експерименти врз нив, туку за словенството ќе ги спаси македонските бугари со поделбата на Македонија осудени да бидат погрчени. Ако во иднина, со помош на Русија ќе дојде до обединување на Македонија со Бугарија, Русија ќе си создаде на Балканот во лицето на Бугарија пријателска држава, која во случај на војна единствена ќе може да даде милионска армија. Во создавањето на голема Бугарија, која ќе биде должна на Русија за прво ослободувањето во 1878, второ создавањето автономна Македонија во 1913 и трето обединувањето на Македонија и Бугарија во иднина, поради крвното сродство и истата вера на русите и бугарите, ќе биде целосно исполнување на руската ослободителна мисија на Балканот. Голема Бугарија исто толку е потребна и корисна на Русија како и силна Прусија на Австро-Унгарија. Ќе даде Господ, ќе доживееме остварување на сојузот на двете словенски империи, Русија и Бугарија, чишто сојуз ќе стане сериозна потпора на европскиот мир и противтежа на сојузот на германските империи. Чифлик Климентово, Ахтиска околија, Харковска губернарија. 29. јуни 1913 година. Крстен Мисирков. Такви беа моите последни аргументи во обраќањето до Министерството за надворешни работи со молба за помош за создавање автономна Македонија. Да претпоставиме дека јас слабо верував во нивната убедливост и во тоа дека руската влада се раководи со словенскиот принцип, но сепак го напишав. Може би дури и му наштетив на делото споменувајќи за тоа дека голема Бугарија во случај на војна ќе даде 1.000.000 бајонети. Може би му наштетив и со укажувањето на можноста за обединување на Велика Бугарија и Македонија во иднина. Зборувајќи за тоа, јас сметав дека и се обраќам на словенска земја, која го почитува националниот принцип и не се плаши од национално обединување на одделни словенски народи. Но за жал тоа се покажа како заблуда. Под покровителство на Русија беше организиран разбойнички напад врз Бугарија на сојузниците Србија, Црна Гора, Грција и Романија, кон кој се приклучи и Турција, за со еден удар еднаш за секогаш да се ослободи од 1.000.000 бугарски бајонети во иднина. Весникот Јужни крај на 7.7. повторно ја потврдува безизлезната положба на Бугарија, при што Советот на министрите во Петербург реши да не се меша, веројатно поради составувањето на бугарското министерство од опозицијските партии на чело со Радославов и Генадиев. Сега веќе Австрија истапува во корист на Бугарија, а Русија останува на страна, при што на Романија е дозволено да ја заземе Софија.
Романија, според информациите од весниците, изјавила дека се согласува да склучи мир со Бугарија, истовремено со потпишувањето мир меѓу последнава од една и Србија и Грција од друга страна. Зборовите на Грција за тоа дека прашањето за автономија на Македонија наидува на тешкотии и не ослободува од грижите во иднина, треба да се свати како алузија на ставот на Русија против автономијата што ја предлага Австрија и ја посакува Бугарија. Со еден збор, Русија во оваа војна словенската идеја ја разбира по-српски, а можеби и уште полошо, тоест како инструмент за владење над словенските народи и како средство да се излажат австриските словени, за да се подготви нивното предавство на Австрија, да се уништи австро-унгарската армија и да се реализира идејата за слевање на словенските потоци во Руското море. А српското словенофилство, според руски модел, го измами и братското руско јавно мнение, кое слабо ги разбираше политичките прашања, а уште повеќе ги измами браќата бугари, со чија помош тие ја завладеа Македонија, а подосна, во интерес на словенството, склучија сојуз со несловенските држави за поделба на Бугарија. Решението, последното, на Советот на министрите за немешање во сегашната војна и дозволата на Романија да ја заземе Софија исто така ги објаснувам како непријателски акт на официјална Русија не само спрема бугарската австрофилска политика, туку и спрема мислењето на балканските прашања на водачите на руската опозиција, П.Н. Милјуков и професор М.М. Ковалевски. Бугарофилството на П.Н. Милјуков секогаш и штетеше на Бугарија. Подарокот на царот Фердинанд на П.Н. Милјуков по повод неговиот последен престој во Бугарија исто така можел да ја изнервира официјална Русија. Царот Фердинанд, како независен владетел, не сакал да води сметка за тоа дека за ова ќе му се одмаздуваат. Исто така, некои му префрлуваат на царот Фердинанд поради неговото патување инкогнито за време на примирието во Балканската војна со Турција на запад, во Австрија и во Германија. Но тој не ги предизвика прв српско-бугарските расправи. Напротив, уште во почетниот период на Балканската војна и за време на примирието, Србија, изгледа со согласност и поддршка на Русија, подготвуваше почва за нарушување на српско-бугарскиот сојузнички договор. Кога видел дека Бугарија е измамена од Русија и од Србија, царот Фердинанд морал да бара пријатели за Бугарија таму каде што можел да ги најде. Јужни крај од 7 јули содржеше 3 статии посветени на војната, во кои се осудуваа новите сојузници за нивниот разбойнички напад на Бугарија. Но тоа е либерален весник и изразувач на мислењето на широките кругови на интелигенцијата, за чие мислење официјална Русија не сака да води сметка. Десните и умерено десните весници со својата словенофилска насоченост се за смирување на Бугарија, инспирирано од Русија, но извршено од туѓи раце, од рацете на новите балкански сојузници. Бугарија изгледа сакаат да ја спасат од австриецот, царот Фердинанд. Но руските словенофили забораваат дека бугарскиот народ знае да ги цени своите дејци и херои. На првиот бугарски кнез Александар Батенберг во Софија му кренаа убав мавзолеј. Стамболов и царот Фердинанд ќе бидат оценети од бугарскиот народ според нивните квалитети како вистински творци на независна Бугарија. Словенофилите од руски и од српски калибар и попречија на Бугарија да го обедини во една држава целокупниот бугарски народ. Не само што и попречија да стане голема, туку дури и ја извршија првата поделба на бугарските земји меѓу соседите, но тие не можеа да ја спречат да стане независна држава. Творци на таа независност беа Стамболов и царот Фердинанд. Гешев Данев, покрај својата приврзаност кон Русија, не ја понижија државата. Не го избегнуваа пријателството со другите пријателски на Бугарија држави. Генерал Сабов, велат весниците, го нарекол Данев роб на Русија, но тоа било само во лутина. Данев не заслужи таков прекор, иако неговата политика може би и донела огромна штета на државата. Не е Данев виновен дека кај бугарите уште не престана вербата во Русија. Би сакал да верувам дека денешните руси не само по тело, туку и по дух се потомци на оние руси што ја ослободија Бугарија. Би сакал да верувам дека русите се искрени и представуваат спротивност на австриците, кои навикнавме да ги сметаме за подмолни и непријатели на јужните Словени. Во крајна мера јас верував во искреноста и несебичноста на руската балканска политика, објаснувајќи го поведението на руските конзули во Македонија како одмазда на Бугарија за политиката на Стамболов, а подосна и како продолжување на бугарофопството по инерција.
Сега јас гледам одмазливост, затвореност и подмолност, што може да служат како пример за најлицемерна политика, за каква што досега ја сметав австриската. Данев се убеди во тоа за време на неговиот последен престој во Петербург. Впрочем, тој и порано повеќе верувал во Англија, Австрија и во другите западни држави, отколку во Русија. Причина за тоа може би ограничениот и непријател на бугарите господин Нелидов. Последнава војна, особено однесувањето на Србија и на Романија, очевидно ме уверија во крајниот егоизам на руската балканска политика. Јас сега искрено се кајам поради тоа што многу пати испраќав до Министерството за надворешни работи белешки во кои им обраќав внимание на положбата во мојата татковина и молев за нејзина заштита од турците и за нејзина автономија. Се каам поради мојата последна белешка до министерот, која сеедно не даде никакви резултати, освен можеби негативни. На официјална Русија не и се важни националните интереси. За неа изгледа поважни се династичките врски. Царот Фердинанд немаше такви врски со рускиот двор, а кралот Петар и Ѓорѓи имаа. Бугарија можеби и поради тоа плати со поделба на бугарските земји. На русофилството во Бугарија му е нанесен непоправлив удар. Во Бугарија не може да има русофили, зашто штетата што му е направена сега на бугарскиот народ е поголема од користа што им ја донесе на Бугарија руско-турската војна. Само промената на политичките услови во Русија и преминувањето на власта на раководителите и представниците на уставно-демократските кругови во Русија може да ги изменат односите на Бугарија спрема Русија.